проектите и планот за уредување на населбата Тричеш ми денес презентирани од ВМРО ДПМН. Кандидатот за градоначалник Иван Јорданов и носителот на советничката листа Владко Захариев преку промотивна видео пресконференција наведува низа новини кои се во насока на подобрување на животот во населбата. Во населбата Тричеш ми ќе направиме услови за квалитетен живот на сите генерации. За нашите деца ќе уредиме простор за детска градинка во склоп на училиштето и ќе уредиме парк со детско игралиште во населбата. Наша обврска е во населбата Тричеш ми да ги подобриме условите за спорт и рекреација и постоечките спортски игралишта, но и да обезбедиме јавен превоз до центарот на градот. Составот на ВМРО-ДПМН и своите проекти и ветувања дополнително ќе ги изложат на вечерашната средба со жителите во населба Тричеш ми.